Драги сограѓани, во услови кога во светот и во Република Македонија владее пандемијата со COVID-19, коронавирусот, сите средства, економски, здравствени, социјални и средствата кои што се расположливи со знаење, треба да се стават во можност за полесно и побрзо справување со оваа новонастаната ситуација. Општина Ѓорче Петров, наместо бескомпромисно да почне да се бори со коронавирусот, на 12.3. склучила договор во вредност од 10 999 960 денари за привремени вработувања. Овие средства во општина која што согласно Институтот за јавно здравје има 11 заболени, може да се искористат многу подобро. Може да се дезинфицираат улиците, училиштата и градинките, јавните површини, местата каде што се даваат административни услуги, а каде што се собираат многу луѓе. Може бесплатно да се дезинфицираат влезовите од зградите, може да се направат уште многу нешта кои што би го спречиле ширењето на овој вирус. Во овој момент, кога има закана и по здравјето и по економската ситуација на Република Македонија, треба да се делува бескомпромисно и домаќински. Не може да се распишуваат договори од 10 999 960 денари за привремени вработувања, во кои што треба да се вработат партиски пајташи на СДСМ и блиски луѓе на кликата на Александар Наумовски, а платите на македонскиот работник да се намалуваат за 50% во јавната администрација, а оние кои што работат во приватниот сектор да е прашање дали воопшто ќе земат плата. За таа цел сметаме дека оваа набавка е комплетно недомаќинска и бараме апсолутно да се укине и средствата да се пренаменат во можности за справување со коронавирусот. Оваа цел и оваа можност сакам да ја искористам и да упатам апел до кризниот штаб кој што е присутен во општина Ѓорче Петров, дека Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ при Ѓорче Петров апсолутно ги става на можност своите капацитети и своите можности да помогне за побрзо да ја завршиме оваа настаната ситуација. Овој пат се работи за нас и овој пат Македонија мора да излезе како победник од оваа битка. Ве поздравувам.